Општина Пробиштип од неодамна постави две станици за мерење на квалитетот на воздухот во градот. Иако започна и грејната сезона, последните мерења покажуваат дека квалитетот на воздухот е на задоволително ниво. Доста ниска е концентрацијата на ПМ честичките, многу пониска отколку максимално дозволената, меѓутоа со почнување на грејната сезона веќе има и одредено зголемување на ПМ честиците во воздухот, меѓутоа не повеќе од 23 милиграми на метар кубен, а максималната дозволена концентрација е 50 милиграми на метар кубен, така да можам слободно да кажам дека квалитетот на воздухот во општина Пробиштип е на задоволително ниво. Веќе од следната година ќе биде поставена и трета мерна станица, која ќе биде обезбедена од буџетот за 2017 година, најави Тоневски. Општина Пробиштип планира да постави уште една мерна станица, меѓутоа на оваа мерна станица покрај ПМ честичките во воздухот ќе се мерат и други материи кои што се штетни за здравјето на луѓето, како што е присуство на сулфур и други штетни материи, така да постојано ќе имаме мониторинг на квалитетот на воздухот, бидејќи здравјето на нашите жители е најважно од сите други проекти. Инаку мерните станици се наоѓаат во централното градско подрачје на градот и кај индустриската зона, а резултатите од мерењето на квалитетот на воздухот граѓаните ќе можат да ги следат и на веб страницата на општината.